Христијанскиот поздрав „Христос воскресе, навистина воскресе“ за првпат се слушна во храмот во изградба во село Звегор, посветен на Свети Јован Крстител, црква која започна да се гради во 2001 година, а годинава ја имаше и првата велигденска богослужба. За црковниот одбор огромно е задоволството жителите на Звегор да имаат сопствен храм, бидејќи на овдешното население тој му е повеќе од потребен. Никој пат не е имало црква, не се имали, и затоа јас пак ќе повторам дека сум многу задоволен што точно за неколку века, точно јас имам таа чест да ја земам таа одговорност да организирам изградбата на црквата и да ги организирам луѓето, да ги насочувам да имат поголема вера. Ние ја градиме оваа црква веќе подолг период, околу 20 години. На жителите им е потребно, бидејќи одат во градот во црквата. Црквата Свети Јован Крстител се гради исклучиво со донации од пријатели од Македонија и Бугарија, како и помош од дијаспората. Голема благодарност на мои блиски, мои пријатели, бизнисмени од Бугарија, кои исто, кои се во можност и донираа, помагаа за изградбата. Донации имаме од Швајцарија, Италија, Луксембург, Германија, од Македонија, имаме донација од Република Бугарија, донација имаме од муслимани од Гостивар, Тетово. Од црковниот одбор апелираат до сите верници и иселеници да донираат во рамки на своите можности, за да може храмот да биде доизграден. Останува внатрешниот дел да се доуреди. Црковниот одбор има изработено своја жиросметка. Таа жиросметка е достапна на социјалните мрежи, може да ја погледнат. Апелирам на тие каде се по странство, кој во колку е можност да потпомогне, да оддели нешто од нивните средства, да може да го издоградиме тој храм. Инаку, божествената литургија на првиот ден од Велигден беше збогатена со настап на вокалниот ансамбл при црквата Свети Илија од општината Аеродром Скопје.